Сакате да патувате подалеку, да останете подолго, да доживеете повеќе искуства? Со Ајсик картичка, ученици, студенти, професори, искористете ја предноста, уживајте во многуте поволности, бенефиции, попусти. Со Ајсик картичка, во Македонија и насекаде во светот. Овластен агент, Аурора Турс Скопје, 2464 440. Каде и да сте, не мислете дека сте сами. И тогаш кога мислите дека не сте сигурни, грешите. Вашата доверба е наша обврска. Откако убаво си се наприкажавме, си се поприкажавме, си се упознавме, си се запознавме и така натака и така навака. Редно време да ги представам и нашите денешни гости, шофери или возачи, како сакате, во Дај побрзај. Познати личности, тоа се Филип Петровски, познат како Филип, од страната на Мина, и Кирил Поп Христов, познат како Кили, од страната на Марко. Еве, сега ги очекуваме сега. Значи, ја ми се сите пред мене, како знаеш како тие таму имаат предност. Така познати како Исус. Добар ден. О, добар ден, седнете, драги. Расположете се. Сега го чекаме јадењето, еве да ни пристигне. Невесто! Додека ни е јадењето? Сега невестата да го донесе уште јадењето, да го приложи тука и да видиме кој. Меѓувреме ќе ви оставам простор да се изберете, значи, со која кола да се натпреварувате. Знаете дека и Филип и Кирил влегуваат во конкуренција за патување за Тунис, поточно на островот Џерба. Значи, внимавајте што правите, момци. Имајте добро време. И обидете се, нели, својот натпреварувач да го однесете на вистинската дестинација. Сега не знам како, имаме две девојки. Не знам која попрво да бира, ајде, може по редослед како пристигна? Може, бе. Ајде. Тоа не е битно, изведете се ти пиканто, убави пичиња. Дај да отвориме, да видиме одма да знаеме у која кола сме, дека имаме црвено и бело Кија Пиканто, па да видиме. Ајде, црвено за нас. Ми се свиѓа бојата. 459. Бело. Бело? Црвено за нас. Добро. Ете, вака да беа. Бела е боја на победа. Иако поразот обично со бело се прикажува, али бидете убедени дека белото овој пат ќе победи. Е, така. Тоа сакам да го чујам. Честитам од почеток. Јас сакам и на Имам еден трик, еден штос како ќе победиме. Еве ти да се читаш на Мислите дека ќе може Филип со неговата нова книга да не победи? Да се читаш на семафори. Кирил, значи, денеска тебе ти е редот да нарачаш за јадење. Што специјалитетни спреми за денеска, кажи? Нашата ценета куќа Филио ви спреми денеска со огромен апетит да го изедете инсалата Чезаре кон полио. Чезаре кон полио. Ќе ја замолам невестата да дојде тука салатите, ако може да ни ги донесе. Невесто, инсалата Чезаре кон полио. Да ме тепа, ама добро, не, затоа ќе се опуштам, иначе не зборам многу. Невесто, добра ви е хаљината? Да. И кој ќе земе? Значи, сега вака на три-четири раскомотете да ги извадете вилјушките, да ги видам вилјушките во рака, спремни. Немојте да глумите дами. Да, не мора да глумите дами. Ајде, ајде.